Здраво на сите, малце ќе зборам сега за новата промена на YouTube, која што ја направи за квалитетот на видеата. Ќе одам сега во некое мое видео, ќе најдиме и ќе ви покажам за што станува збор. Ете едно мое видео. Сега гледајте. Ќе одиме кај овие трите точки и кога ќе одиме квалити. Има повеќе опции. Ауто, кое што ни е препорачано, значи се прилагодува на условите, односно на брзината на нашиот интернет и ни вади некоја сама, ајде бе, сама резолуција. Higher Picture Quality, значи користи повеќе сообраќај, но дава повисок квалитет. Data Saver е за најнисок квалитет и Advanced си ја бираме резолуцијата која што сакаме самите да ни ја прикажи. Е сега, за да смениме, ето овде High Picture Quality 360, вика, Кажи ми пример за животински и растителен свет. Еве ти два во еден. Сарма. Добро. Е, сега гледајте, ако сакаме да смениме, да ни вади на повисок квалитет на Wi-Fi или пак да имаме помал квалитет кога ќе ни е пуштено 4G-то или 3G-то, како и да е, одиме овде долу кај што пиши Settings и Video Quality Preferences. Маваме таму. Е, сега, за Mobile Network, сакам, на пример, да биде Data Saver, да има мала резолуција и со тоа ќе ми трга помалце интернет. А ако маниме Higher Picture Quality, ќе ни мава на повисока резолуција. Се може нема да оди на највисоката, ама ќе оди пак на повисок квалитет. Значи, ова Mobile Networks е за 4G-то, 3G-то и така натаму, а ова On Wi-Fi е за Wi-Fi-то. А да видиме нова видео како што ќе изведе. Вика quality for current video 360. Ајде да видиме. Не е 360 највисоко, нова знам. Ама на некои видеа го вади така, на некои не. Зошто е тоа, појма немам, ама тоа е тоа од мене. Чао.